Драган има збор. Цуклев Драган има збор. Благодарам, колега Талат. Не мора, ако не сака. Дал образложение в сграда на поста. Еве, денес на дневен ред кој имаме ова крајно популистичко предлог законско решение кое што го имат како предлог закон поднесено група на пратеници, предлог закон кој што првично беше поднесен од владата, за да подоцна биде поднесен од група на пратеници. И одма да го успокојам колегата Тунтев, ние нема да го обструираме оваа предлог законско решение, не заради вас, заради граѓаните, меѓутоа ќе го разобличиме. Прво и основно, ова е закон за предизборна манипулација со граѓаните кои што имаат пониски примања од 12.000 денари. Со овој предлог закон се дерогира изборниот законник членот 8а, кој што 2015 година беше донесен со консензус, а на инсистирање на партијата СДСМ и нивната коалиција, со кој што предлог закон во членот 8а стои од денот на донесувањето на одлуката за распишување на избори до завршувањето на изборите не смеат да се извршат исплаќања на плати, пензии, социјална помош или други исплати и материјални надоместоци од буџетски средства или од средства на јавните фондови кои не се редовни месечни исплати. Ние се навикнавме на серијал на кршење на изборниот законник. Со овој предлог закон се дерогира изборниот законник и нема рамноправен старт на политичките субјекти на престојните локални избори, благодарение на овој предлог закон кој што го предлага и ќе го донесе партијата СДСМ и нивната коалиција. Сега ќе зборам за делот на популизмот, односно популистичкиот карактер на овој закон, кој што е вон секоја економска логика и кој што на краток рок ќе им донесе одредени финансиски примања на работниците кои што имаат примања по 12.000 денари, меѓутоа на среден и на долг рок ништо нема да значи на растот на економијата, ништо нема да значи на подобрувањето на животниот стандард на граѓаните и растот на нивните плати. Прво, кога се донесе минималната плата 2012 година, се донесе врз база на еден долг процес, с консултативен процес со сите чинители, односно со синдикатите, представници на работниците, со комората, представници на работодавачите и извршната власт. Денеска, односно изминатите неколку месеци, освен на економско-социјалниот совет, што беа повикани некои од синдикатите и некои од коморите, односно представници на работодавачите, не видовме процес на усогласување помеѓу сите чинители, односно помеѓу сите социјални партнери за утврдување на износот на минималната плата и субвенционирањето на истата. Згоре на тоа, на тој економски социјален совет, оние социјални партнери за кои што е наменето оваа предлог законско решение и до кои што треба да стасат овие субвенции, односно покачување на плата до 12.000 денари на оние кои што земат пониско од 12.000 денари, се излажани. Се излажани затоа што на економско-социјалниот совет драв верзијата на предлог законското решение не го содржи членот нормиран учинок. Нормиран учинок кој што имат обврска работодавачите да го донесат во рок од 30 дена од денот на влегувањето во сила на овој закон, а согласно овој закон член 12
овој закон влегува во сила веднаш по неговото донесување, а согласно член 12 во рок од 30 дена од денот влегувањето на сила на овој закон, работодавачот за 2017 година ќе го утврди нормираниот учинок. Сега, колеги пратеници, не се јавувате за дискусија или се јавивте во ептен мал број, нема представник од владата тука да ги брани аргументите кои што на овој предлог закон. Предлагач се пратениците остави го владата. Па немојте така. Јас знам дека немаат законска обврска, меѓу првично предлагач на овој предлог закон беше владата и добро беше ова долго најавувано, крајно популистичко предлог законско решение да имаме и представник од владата. И сега јас ве прашувам, колеги пратеници, дали септемвриската плата ќе биде исплатена со нормиран учинок? Не. Затоа што законската обврска за поднесување на платата до Управата за јавни приходи е 10 во месецот за претходниот месец, 10 октомври за септемвриската плата, а законскиот рок за исплата на плата на септемвриската плата согласно даночниот календар, согласно календарот на УЈП е 15 октомври за септемвриската плата. Значи, граѓаните пред изборите на 15 октомври ќе добијат бакшиш, минимална плата без нормиран учинок. Од кога работодавачите ќе ги видат калкулациите со секоја следна исплата на плата, октомвриска во ноември и ноемвриска во декември, ќе окачат нормираниот учинок до плафон и нема да има исплата на минимална плата до 12.000 денари, или пак ќе има исплата на минимална плата до 12.000 денари, меѓутоа на грбот на работниците со терање на работа на прековремена, за да можат да стасат до плафонот од 12.000 денари. Затоа ова предлог законско решение е крајно популистичко и е наменето исклучиво во предизборни цели, односно во изборни цели, односно очекувањето дека со оваа предлог законско решение на контото на СДСМ ќе се следат гласови од овие граѓани, работници кои што имаат пониска плата од 12.000 денари. Друга работа е што тоа што вие долго време зборувавте дека ние тука со нашите дискусии и дебата го кочиме донесувањето на оваа предлог законско решение. Па ако беше така, имавте време и повеќе од тоа, мислам извршната власт, па и вие како парламентарно мнозинство, да ги видиме бројките, точните бројки на кои категории на работници се однесува оваа предлог законско решение. Во Управата за јавни приходи, благодарение на софтверот за интегрирана наплата на придонеси и исплата на плата, може се да се види. Основ за исплата на субвенции се земат месеца јануари, февруари и март. Последната исплата за март е во април, поминаа 4 месеци од тогаш. Друг основ за исплата на субвенции, за кој подосна ќе зборам, е да работодавачот има добивка не повеќе од 10% од вкупните расходи или пак загуба. И тоа од завршната сметка за 2016 може да се види законскиот рок за поднесување на таа исто во март месец, поминаа 4 месец. До денес, почитувани колеги, можевме да ги видиме точните називи на сите фирми и бројката на вработени по секоја поединечна фирма кои имаат вработени на кои што им исплаќаат пониска плата од 12.000 денари за 8-часовно работно дневно време. Меѓутоа, тоа го немаме. Се прашувате ли зошто го немаме? Затоа што ќе ги видиме фирмите кои што се собственички поврзани со високи носители на државни функции од оваа актуелна власт. Таму ќе видиме дека собственик на некоја фирма е и премиер, и вице-премиер, и така натаму, сите поред носители на високи државни функции од оваа актуелна власт и од оваа актуелно парламентарно мнозинство. Затоа, вие кои што декларативно се боревте наводно за транспарентност, денеска од таа транспарентност нема ништо. Пресметките покажуваат дека за да се исплати
минимална плата, ако била платата 10.250 денари, пример, ќе му требат на работодавачот, кој што има 50 вработени, ќе му требат да најде 1.800 евра, за да добие субвенција 1.200 евра во првите 6 месеци, а во следните 6 месеци да најде 1.800 евра, да добие субвенција 600 евра. Трошокот не е само во нето платата, трошокот е и во придонесите и персоналниот данок, кои рапидно растат со зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари, односно прекорачување на прагот на 50% од просечна плата, кој што колегата Јован Митревски, како поранешен сметководител, добро го знае. Така да, кога се носи ова предлог законско решение, треба да се имат во предвид и реперкусиите кои што следат. А тие реперкусии ќе бидат на грбот на граѓаните, ќе бидат на работниците, на кои што се ќе биде се товар од оваа популистичко предлог законско решение. Нема да го проструираме предлог законот, дека добијат граѓаните еден бакшиш пред изборите од минимална плата од 12.000 денари. Благодарам. Добре. Пресметките покажуваат и следно. Имаме, не што немаме податоци, имавме една рашомонијада од податоци. Министерството за финансии врз база на податоците, јавно објавени на сајтот на Министерството за финансии, на една калкулација за неравномерна распределба на доходот, затоа што тие сега се претворија во Државен завод за статистика и му ја одземаат ингеренциите на Државен завод за статистика, оперираат со бројки од 47.000 лица кои што имаат понизок приход од прагот од 13.285 работени. За која бројка на работници се однесува овој предлог закон? За 47.000, како што вика Тевдовски, за 80.000, како што викаше кога се носеше ребалансот на буџетот, или за 130.000 вработени, како што вика Министерката за труд и социјала Мила Царовска. Не знаеме која е бројката, а толку лесно може да се утврди точната бројка, толку лесно може да се знаат сите фирми и бројот на вработени по тие фирми кои што земаат во моментот минимална плата или земале за јануари, февруари и март минимална плата пониска од 12.000 денари. Ако се направи една калкулација за тоа, ако е точна бројката, како што вика Министерската за труд и социјала, впрочем и тоа е министерството од кој што ќе се бидат исплаќени субвенциите до работодавачите за да стасат до работниците, излегува дека до крајот на годината во која што треба да се исплатат 3 плати, септемвриската, октомвриската и ноемвриската, и да се исплатат субвенции на работодавачите, ни треба над 7 милиони евра. Меѓутоа, тие пари во ребалансираниот буџет предложен од министерот Тевдовски ги нема, колеги. Во буџетот беа предвидени 4,5 милиони евра, односно 1,5 милиони евра месечно. Од каде ќе ги најдете парите ако ги нема во буџетот за исплата на тие субвенции? Јасно е дека уште во првите 3 месеци ќе има 40% кратење на субвенциите, најмалку 40% од вкупните вработени кои што не земаат плата по 12.000 денари и натаму нема да земаат, за да следните 6 месеци, нели, од март до август, кога субвенциите се намалуваат на 50% од разликата меѓу исплатената плата по 12.000 денари и 12.000 денари, тоа да се скрати на краен минимум. Затоа што, кажав, ако еден работодавач има 50 вработени, субвенциите за исплата на минимална плата, а исплаќал 10.250, ќе му бидат 600 евра, а тој месечно за да исплати 12.000 денари треба да има 1.800 евра на располагање. Крајно економски нелогично е критериумот да биде работодавачот во загуба или да има приход помало, расход, да има добивка помалку од 10% од вкупните расходи. Која е логиката да се финансира загубар? Кога ќе заврши периодот на субвенциите, кој ќе го финансира тој загубар? Значи, тогаш економски ќе крахира. Која е логиката да се стави критериум 10% добивка од вкупните расходи?
Па расходите не се еднакви, зависат од природата на дејноста. 10% од вкупните расходи за стопански субјект кој што има влезен суровински состав во дејноста се во апсолутен износ, голема сума, за разлика од оној субјект кој што нема влезни трошоци. 10% може да бидат и многу мала сума. Значи, крајно без никаква економска логика се ставени критериуми за субвенционирање за исплата на минимална плата. Меѓутоа, тоа вас не ве интересира. Вас не ве интересира ниту раст на економијата, вас ве интересира само изборниот исход на овие локални избори, и затоа го имаме ова крајно популистичко предлог законско решение.